Главниот терен на градскиот стадион Врадовиш ќе се реконструира со тоа што ќе биде отстранет постојечкиот слој со тревата. Подлогата и потоа ќе се изврши замена на дренажата на самиот терен и поставуван автоматизиран систем за наводнување. Петина дена, ние како фудбалски клуб, односно еве врзано со мене како лице кое се бави во спортот Врадовиш, некако судбински е поврзано во таа 2007 година додека ја водев фудбалскиот клуб Плачковица. Так. Тогаш успеавме преку агенција за млади спорт да го издействуваме сегашниот актуелниот стадион на кој игра Плачковица, так, кој беше направен на место на постоечкиот тогаш стадион. И во тој период не би сакал никого да обвинувам, се сгреши, се утна со горниот слој, односно со последниот хумусен слој со тревата, и добивме ние стадион со квалитетна дренажа, меѓутоа таа дренажа никако да дојде до израз, бидејќи последниот слој, односно земјата, беше она во народот позната како црвенка, црвеница, так, земја, односно глина, која не ја пропушта водата, и како телевизија самите сведоци дека при најмал дош во Радовиш стадионот плива. Так. Во договор со актуелниот председател на Фудбалската федерација на Македонија Седини, кој беше, фала му и на него што одвои време, беше во посета на Радовиш, се договоривме да се смени тревната подлога и да се смени дренажата на постоечкиот стадион и да се постави автоматско наводнување. Панчевски во гостувањето во спортскиот магазин Трибина на Мнет телевизија вели дека парите се обезбедени на хеттрик програмата на УЕФА, а реконструкцијата ќе започне кога ќе се намалат високите температури. Постапките во Фудбалската федерација на Македонија се завршени, парите се обезбедени од хеттрик програмата на УЕФА, така што фирмата е избрана за изведувач. И чекаме погоден момент, летните, големите, горештини, високите температури во Радовиш, па и во Македонија, так, не ни дозволија да започнеме со работа на самиот терен. Меѓутоа, мислам дека со паѓањето на температура, односно доаѓањето на есенските денови, кај да се надеваме час поскоро, дека ќе започнат работите на самиот терен. Започнувањето на градежните активности на градскиот стадион во Радовиш ќе значи дека домаќинот превари. Детонит Плачковица ќе треба да ги игра на алтернативен терен. Се зависи од брзината на изведување на градежните работи и се зависи од временските услови. Ако биде, да речеме, ако се водиме по тоа како беше ланската есен и зима, односно сончево, и условите дозволуваа работа цело време, тогаш се надеваме дека за 2 до 3 месеци ќе биде готови. Во тој период ние би играле во некој од соседните градови, не е исклучено и Штип. Имаме како клуб и како општина добра соработка со вашиот градоначалник и еве ја користам оваа прилика јавно да му се заблагодарам и да го пофалам Иван. А исто така би во опција доаѓа и теренот во Турново кој ги исполнува условите, па иако и теренот на Беласица во моментов е зафатен, меѓутоа мислам дека и тоа е во опција. Така да еден од тие терени сигурно би бил замена за градскиот стадион во Радовиш. Во иднина се очекува градскиот стадион во Радовиш да добие помодерни услови за самиот клуб, но и за верените гледачи.